ви се скрши екранот или батеријата веќе не се полни. Замислете дека сите делови на телефонот може сами да ги замените и поправите без да плаќате скапи сервиси. Можеби делува нереално, но пред само 10 години бевме блиску до првиот модуларен телефон кој лесно се поправа и надградува со нови компоненти. Пред една декада постоеше голема трка за првиот модуларен смартфон кој ќе се склопува како лего. Целта беше корисникот ефтино да го поправи телефонот, но и да го надгради кога ќе излезе подобра камера, процесор или графика. Сепак Google го откажа проектот Тара, иако вложи милијарди за патентите на Motorola. Со тоа сопре и развојот под изговор дека е прескапо да се изведе, а телефоните се гломазни и неефикасни. Но Европската унија не се откажува лесно од модуларните смартфони. Од 2027 година секој телефон задолжително ќе има батерија која корисникот ќе може сам да ја замени. Во просек цената на поправка на телефон достигна до 150 евра, а профитните маржи на сервисерите се зголемени до 60%. Годишно над 5 милиарди смартфони завршуваат на отпад, но се рециклираат само 17%. Затоа, со ефтината замена на делови и лесни поправки, се планира да се зголеми нивната долговечност.